Во сабота од 10 до 12 часот од страна на жителите на Соколарци, Бањи и Спанчево ќе биде блокиран патот, поконкретно градежната механизација на изведувачот на експресниот пат кај селото Спанчево. Причината е што со изградбата на овој модерен пат им се блокира пристапот до земјоделските површини на жителите од трите села, а и покрај нивните реакции, надлежните не преземале ништо за надминување на проблемот. Утре од 10 до 12 часот ќе биде блокирана клучката кај селото Спанчево. Блокадата ќе биде поради незадоволство на жителите на Спанчево, Соколарци и на Бање, затоа што не им се дозволува пристап до нивните земјоделски површини, односно нивите кои се наоѓаат под експресниот пат. Жителите бараат да им се обезбеди соодветен пристап за да можат да ги обработуваат своите ниви и доколку тоа не им се исполни, тие најавуваат дека ќе ја блокираат и механизацијата и воопшто изградбата на овој капитален патен објект. На барањата упатени до надлежните во општина Чешиново Облешево, до инвеститорот, до изведувачот и до надзорот на градежните работи, да се овозможи непречен пристап до нивите, никој не одговорил ниту позитивно, ниту негативно. Протестот треба да ги опомене одговорните за реализација на овој капитален проект, дека треба да се испочитуваат сите засегнати страни, бидејќи оглушувањето ќе донесе други посериозни проблеми, особено поради итноста, бидејќи реализацијата на експресниот пат е во завршна фаза, а рокот на изградба му е до крајот на годината.